Планинарското спортско друштво Голак Делчево викендов беше дел од планинарската тура за искачување на највисокиот врв на планината Козјак, врвот Перен, 1326 метри надморска височина. Планинарската тура, долга 19 километри, беше во организација на планинарското друштво Козјак 2013 од Куманово, а сите планинари, успешно и без повреди и проблеми, ја поминаа за 7 часа. ПСД Голак Делчево зеде учество на четвртиот поред традиционален планинарски марш за искачување на највисокиот врв на планината Козјак, тоа е врвот Перен, 1326 метри надморска висина. Така што стартна точка ни беше селото Арбанашко, околу 900 метри надморска висина, а поток, како што кажав, го искачивме врвот Перен, 1326 метри надморска висина, потоа продолживме кон село Длабочица, 825 метри надморска висина, така што крајна точка ни беше посета на многу интересниот и малку познат водопад Длабочица, кој што се наоѓа на 1000 метри надморска висина на планината Козјак. Инаку временските услови не послужија, така што без проблеми и повреди сите планинари на ПСД Голак Делчево ја завршија, значи, успешно оваа планинарска маршрута. Во планинарскиот марш на планината Козјак, покрај планинари од повеќе планинарски друштва од Македонија, учествува и десетина ентузијасти од Република Србија. По завршувањето на турата во селото Арбанешко, организаторот планинарското друштво Козјак 2013 организираше и свеченост на доделување на благодарници.